Во Малмед пристигна информација за фалсификуван лек Оземпик, кој се користи за третман на диабет тип 2. Претставништвото на претставникот во Македонија не извести и ни ги достави информациите од самиот производител дека неколку сериски броеви се потврдени како фалсификувани. Ова не се случува само во Македонија, такви нашле и во Германија и во неколку други земји од Балканот и од Европската Унија. Дали веќе имате и контрола на терен и како овој лек е влезен во нашава земја, регуларно или пак можеби шверцуван? Нашите инспектори одма излегоа и прават инспекциски надзори во сите субјекти за кои што имаат право на промет на лекови со мало, вклучувајќи овој лек. Неколку серии кои што се посочени дека се фалсификувани, тие не се внесени уредно кај нас во државата. Апелот е, сериите ги има во нашата веб страна, апелот е до сите тие што ќе наидат на такви, да пазат, може да бидат многу штетни по здравјето на самите граѓани, да не се одлучат сами по себе да го користат лекот без консултација претходна од лекар или од фармацевт.